Здраво, другари! Ние се јавуваме директно од Велес. Стварно не влогавме у кола. Зашто не влогавме? Чекаме да се појавиме пред ова. Ние сме веќе еден сат порано тука, веќе има народ собрано. Што ми е многу мило. Кај да е, треба да е Бамбо. Тука, нели, ајби по дефолт. Ај, ако може едно две-три обезбеџења за Бамбо. Е, Бамбо! Ја не барав да добијам црвен тепих, ама ми дава нешто приближно розев тепих. Ај се. Само што се можностите, толку. Да, ај сега да го здвипниме да не се утепаме од ова, пошто дува многу ветер и ќе го однесе. Ја ќе се утепам ко што рипам по сцена. Викам зима, реков, да си ме на плажа, викам да гледам бетон. Yeah. Кој да земе са друг од публикум постави прашање на Иван? За Ајнштајн треба многу, многу добро прашање. Мудро. Знаете кај му е брадата? Брадата му замина во влогот. Му е исекол со клешти за кабли. Ај сите да мафнеме на дронот кој нешто не снима. Кој сака мене ми постави прашање? Јас треба да одберам, а мене ми е непријатно да одберам. Еве Кике ќе одбере за мене. Е! Ќе одбери кој да ми постави прашање. Не, вака со подмолност не. Не е фер, кажи. Ма не е фер, зошто јас вака? Ајде она девојче во тексасната јака. Значи, сите што не сте одбрани, Кике може да ја мразите. Да, Кике е крив. Да, значи, ја не сум крив. Ај, пуци, ај, аплауз за Иван и за Кике. Така. Повели, како се викаш? Мила Левкова. Добро, што сакаш да ме прашаш? Ако би имал магично стапче, што би направил? Ако би имал магично стапче, со тоа магично стапче би создал уште едно 15 магични стапчиња и би ги раздал на тие што ги сакам и со очи. Ова не. Фала ти многу, Рокеш. Фала ти, вие сте најдобри сите. Знаете ли како старите порано ни вика: „Фрли ја секирата во двор за да не врне, за да прекине да врне“? Иван, ја ти кажав дека сите моќи, сите сили ќе ги употребам за да не ни врне, брат. Шо бе да не ќе пееш онака? Тие се пеат обично за да заврне. Не, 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 не. Има и за да преврне. Не, ама ја ако посакам да врне, има да врне. Ама не тука. Аплауз! Ајде, земам! Џо, џо! Ти врне на свадба, да ти врне на погреб, да ти врне на пороѓај, да ти врне на море, да ти врне по дома, да ти врне на викендица, да ти врне ко стара мес, да ти врне по перница, ти лие, да ти врне преку шатор и преку чадор, да ти врне на мачката и жолтиот лабрадор. Пошто Иван сака да ви врне и да ни врне на нас сите, ние сега заедно ќе ги избркаме овие облаци со еден заеднички тап. Може? Три, два, еден, тап! За Ина, за да не ни врне, а може и вака. Тап, тап, тап. Мене ми е страв. Може? Е, тоа започна. Дали има во влог? Дали има? Се разбравме, Иван. Снимаш? Напорно, човек. Мислиш? Напорно. Иначе, знаеш што, си добив автограм од Кике. И ја, бамбо. Овие девојчиња ми купија лимонада затоа што многу сум се изморил, ми фала им многу. Чао! Ајде кај мене, чао! Знаеш ли ти, Бобане, што е Велес? Велес ти е место кај што ќе чекаш 40 минути да ти јаде. Не бе, сега нема врска, сега така се погодило. Велес ти е, брат, Штип со јајце одозгора. Шо е тоа, шо е тоа? Ова, туш кабина, брат. Ова е old school телефонче. Шо, само овде. А демек кој ќе сакаш да го драта, го земаш ова цело, полу што ќе да клаваш. Ова јас баш селфи со ова, баш. Се завршивме ние со митап и со ручоци, све, и позади моментално се дешава ова. Ај уште види, брат. Да. Види, види ова. Не, не икам да гледам, не икам да гледам. Треба да ги подели Ајвис сите артови. И Андријан. Да, и Андријан, да, што ќе му помогне, фала ти многу за сета помош, Андријане. Остај, брат, што ти е тешко, остај, јас ќе носам. Тоа се дешава моментално позади, идеме моментално да го собереме и Тутунџиев и да си бегаме за Скопје.